Македонија се уште е на многу ниско ниво во споредба со другите земји од регионот во однос на учетот и трошоците кои треба да ги пријави владата или одредени општини, рече Сабина Факич од Центарот за комуникација со граѓаните. Според неа, граѓаните треба да знаат каде одат нивните пари. Сето тоа ни покажува дека навистина во Македонија се уште сме на многу ниско ниво на отчетност на институциите во трошењето на нивните пари, особено кога станува збор за плаќањата. Бидејќи ние кога говориме за тендери, имаме информации одредени министерства, да кажем општини, со која фирма го склучиле договорот, но не достигаат информациите дали за тоа што се договориле и кога било платено и дали било платено во тој износ како што е склучен договорот. Центарот за комуникација со граѓани подготви веб платформа за јавни податоци каде граѓаните може да се информираат за начинот како се трошат нивните пари. Од Македонскиот центар за меѓународна соработка истакнуваа дека Министерството за финансии не ги објавува отчетите и одредените суми за тендерите и другите трошоци кои се прават со парите на граѓаните. Според нив, секои информации кои се даваат од владините институции околу трошоците се сеопфатни и не даваат конкретни одговори. Додека Македонија е меѓу последните држави на Балканот во однос на учетот и трошењето на јавните пари, Албанија и Бугарија веќе на дневна база ги објавуваат податоците за плаќањата кои се реализираат од државниот буџет. Шефико Хајна, софтверски иноватор, вели дека во Албанија функционира софтверот каде се објавуваат податоците за трошоците од државниот буџет. Ова помага во намалување на корупцијата, бидејќи најчесто одредена компанија секогаш добива тендери од одредена општина, иако одредена компанија ние секогаш ги добива овие тендери, тогаш е јасно дека нешто не оди како што треба. Учесниците на конференцијата «Отворени податоци за трошење на јавните средства» констатираа дека граѓаните немаат увид за што и каде завршуваат дел од нивните пари.